Фантоми, освен во операта, имало и во избирачкиот список во Штип, констатира СДСМ. Досега само кај нив неправилности пријавиле 40-тина лица. Само на една иста адреса во Штип запишани се вкупно 15 лица. На друга адреса во Штип запишани се 22 лица. Непостоечки влезови, нелегитимни гости во домовите на граѓаните, регистрирање на стотици граѓани на една адреса се само дел од недостатоците на избирачкиот систем кои што секојдневно излегуваат на виделина. Според СДСМ, повеќе од јасно е дека списокот на фантоми во избирачкиот список не завршува овде, но уште колку ги има, допрва треба да се провери. Клучот за проверката, односно прочистувањето на избирачкиот список, бил во рацете на граѓаните. Секој граѓанин може да изврши увид во избирачкиот список, кој што е достапен на официјалната веб страница на Државната изборна комисија, и да го искористат законското право да ги пријават неправилностите. Според СДСМ, само на овој начин ќе се обезбедат услови за фер и демократски избори, наспроти досегашните, кои тие ги оценија како криминални.